Во општина Чешиново Облешево постојат повеќе природни и културни знаменитости кои делумно и се познати на овдешната и на пошироката јавност. Се работи за природни реткости, историски знаменитости, археолошки локалитети, црковни објекти кои секој на свој начин ја кажуваат богатата културна, духовна и историска вредност низ годините до денес. Со цел овие објекти да бидат достапни до посетителите, во Обштината Чешиново-Облешево се пристапи кон изготвување на проект во кој ќе бидат содржани природните и културните вредности на овој крај, со набавка и поставување на информативни табли за оваа намена. Од локалната самоуправа на Обштината истакнуваат дека е при крај со реализацијата на проектот, од кој веќе се набавени информативните табли и истите се веќе пристигнати во Обштината. Проектот е во вредност од 11.000 евра, од кои 70% се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, а останатите финансиски средства се учество на Обштината Чешиново-Облешево. Фирмата од која се набавени и која треба да ги постави таблите е Вија Сигнал од Скопје. Информативните табли со знаките Обштината планира да ги постави на јавни површини во непосредна близина на локалитетите за кои се однесуваат истите. Со нивното поставување посетителите ќе можат полесно да ги пронајдат и да ги посетат природните и културните знаменитости во